Еве, почитувани гледачи, се наоѓаме, значи, на Макфест, до мене е Сафи Гегов Гиш, кој што своевремено настапи со еден голем хит, „Моја гитаро“, кој што и ден денеска се уште се слуша и мислам дека и понатаму ќе се слуша. Ваш коментар денеска, после долги години, повторно застанувате овде на сцената во Штип на Макфест. Види, многу интересно чувство. Многу интересно. Прееска на господинот Троицки му кажав: „Фала ви што ме избравте како еден од репрезентацијата 14-мина што есенцијата на Макфест ја носеше во себе“, и навистина „Моја гитара“ е мој трейдмарк, буквално печат, прекрасен печат, флуоресцентен печат што го носам цел живот и по кој ме распознаваат луѓето во Македонија. Еве, да направиме една паралела. Макфест денес и Макфест тогаш. Па да бидам нескромен, а ќе бидам, и тогаш и денеска присутна е една ултрапозитивна енергија и тоа не може да се фолира, не може да се фејкуе, тоа се максимално позитивна енергија, континуитет, значи една константа во задоволството. Значи, ние сме као изведувачи овдека, јас за себе зборам, се надевам и другите го делат моето мислење искрено. Одлично сме прифатени, прекрасни услови овозможени за да настапиме вечер и да се сетиме на тоа што сме биле пред 30-тина години. И сега веднаш некаков чуден сентимент се појавува тука. Јас ќе ја цитирам Сузан Зонтаг, која вика: „Да се зборува за сентиментот е мошне сериозна работа.“